Десетмина повредени е билансот од сообраќајната незгода која се случи на локалниот пат Велес – Езеро Младост. Повредените се на возраст од 16 до 46 години. Во сообраќајната незгода учествувале автомобил БМВ со велешки регистарски ознаки и Мерцедес со скопска регистрација. Според информациите на лекарите од велешката болница, пациентите биле со различен вид на повреди. Со најтешки повреди се здобил возачот на БМВ и еден од сопатниците. Поради повредите во вратниот дел на рбетот и градниот кош, двете лица се пренесени на лекување во Скопскиот клинички центар. Шестмина пак се задржани на лекување на хируршкото одделение во велешката болница. Две лица по укажаната лекарска помош се пуштени на домашно лекување. Сообраќајната незгода се случи вчера напладне. Неофицијално, на автомобилот марка БМВ му се откачило тркало, пошто возачот изгубил контрола над возилото. Преминал на спротивната коловозна лента и удрил во Мерцедесот. Увид на местото направи екипа на СВР Велес. Анализата од увидот треба да покаже кои се причините поради кои се случи сообраќајната незгода.